I oficijalno za kandidat za gradonačelnik v opštinata Čišinovo Blešovo od redovite na Vamaro Dapamane i koalicijata za predstojnite lokalni izbori je Kostadin Ličkov od Obleševo, koordinator na opštinskiot komitet na Vamaro Dapamane od ova opština. Za nego se opredeli vladačke da partija so što se sim na dilemite da li povtorno opštinata će bide dadena na kadar od redovite na dom. Sova se rešija nekoliko nedelnite dilemi okolo toa koji će bide kandidatot za gradonačelnik za ova opština i od koja partija. Денеска на пресконференција, кандидатот Костадин Личков го имаше првото представување пред јавноста. Дозволете да го изразам своето задоволство и благодарност кон партијата ВМРО да помене, што ми укаже довербата да се кандидирам за градоначалник на општина Чишиново Блешово. Ова за мене воедно представува и огромна обврска пред граѓаните на општината Чишиново Блешово. Да понудиме визија, конкретна програма со проекти кои ќе бидат одговор на нивните потреби и на предизвиците со кои се соочува Обштината Чишиново Блешево. Пред вас може да се обврзам, да ќе работиме, да ја добиеме вашата доверба, промеврајќи при тоа концепт на честна, одговорна и очетна работа. Во изминатиот в период, посветено работиме на креирање на предизборната програма, со која ќе понудиме по-квалитетен и по-достоен живот на граѓаните, со кои Обштината Чишиново Блешево ќе изградиме во една современа и модерна обштина. Со програмата ќе ја презентираме во скора иднина, нудиме проекти од сферата на комуналната, патната инфраструктура за меделието како најважна дејност за граѓаните на нашиот крај. Културата, образованието, спортот, а сето ова како плод на соработка со граѓаните. Нашата цел е програмата со заеднички сили и поддршка од граѓаните да претвориме во реалност. Пред нас тој период на посветена мукотрпна работа од која не се плашиме. Ние, како ВМРО да помене, во изминативе 6 години, покажуваме дека имаме волја, енергија и знаење да се пробуваме и ги решаваме сите предизвици. Инаку Костадин Личков и неговата партија ВМРО да помене денови век имаат презентација на програмата со која ќе настапи на престојните локални избори, барајќи го мандатот од граѓаните на Обштината Чишиново